Ušte gruar. Samo sega od podaleku. Ja svedno ške se vratam, tetka Nedo. Arno će. Ušte da grme, a belčiškine tapani. Preku devet planini da se čuješe, od Isandre se ženi. To ti je svate. Što se reklo, svadba bez svirki i bez pesni. Koliko ade da se stori? Što napraviš, Nedo? Vreme to je takvo. Mesto tapani topovi grmat. Tije sa topovite grobovi si kopat ovde, čičko Božine. A nije pak. Se si peme partizanski pesni srecao. Čute, gospod, ćerko. A sega jedna ubava pesma. Samo tivko. Ajde, ajde. Od vada do beri Yeah.
što si te. Je Đogo otvorio. Ako Sandra. Neka popeat malko. Svatba nije. Jedno mi je žao, Stojanke. Nekako gluvo ne pomine svatba. Ne želih, Sandra. Mene zaradi tebe mi je žao. Јас не жала. Самите така решивме. И дојде туба е времење, Стојанке. Ке се изниграме и за нашава свадба. Пак ќе биде како тогаш. Се сеќаваш ли? Se držam. A bre, deca, rakata što vi je drži puškata da vi se poznati. A majkata, kako ne sum nekoja godina ušte pomoći? Se vo svoje vreme, čičko Božine, vi je go pamnavte ili den sega na nas redot. More ušte ne sme za frlanje, bre, sinko. Samo golema sila nima potisnato. Kaj će i bide kraj. Ovoj pat će pobedime, čičko Božine. Верувај, стар комито, така ќе биде. Само да не затворам очи, дури не видам јунаци. Сека мораме да бидеме на штрек. Германците ќе удрат на ослободенава територија, да не им дозволиме да ни вратат. Да ми каснаме од младоста, дечиња. Тука, ајде сите наоро, ајде, слобода ли славиме или не? Тој празник е уште далеко, чичко Андоне. Павле, ќе одам да видам што работат девојките. Добро, Сандри, добро. Другарки, да не се посрамотиме. Бориевките повеќе сплетува, а и нашите другари се боси. Не, нема да се посрамотиме. Штом Стојанка ти ветува, така ќе биде другар курир. Не, пушти и Науро. Ај, не приклавај, никој не ве сопрел. Добро, знам, Стојанка. Ајде, девојчиња, запајте некоја песма. Ајде, шучка. А према Македонче, каде се спремаш? Борба те чека, борба за слобода. Борба те чека, борба.
Клина! Германците идат. Треба да спастиме се пред да почнат петрец. Сигурен ли си, Клина? Негови време во прашање ми побързи. Слушай, кај ми трета сум. Таму ќе се најдеме. Добро, Клина. Не плаши се, Стоенке. Што и да ќе се вратам. Не те оставам. Кој е? Павле? Кој е? Павле? Сандре! Павло, Павло! От каде ти овде? Не сум, Сандре. Браво, другари! Здраво, Сандре! Браво! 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 А Трпе? Каде е Трпе? Ќе ти кажеме, а сега само да се засолниме кај Трве в Плевна и не разгласувај. Трагат по вас. После се ќе ти кажеме. Доп. Ајде, Трве, ајде. Ајде, Пове. Thank you.
bak. Pavle, što se slučilo? Odi sega. Ima me rane čovjek. Donesi privrska i nešto za jadenje. Evo, već je tri dana kako za ovakvu ste ne sme stavili. Dobro. E, vednaš. Sandre, što se sluči? Našite. Partizani te dojdu. A mi Germancite? Na klime verovatno mu se prestorilo pomagat. A mi na Vistine ako dojdat? Ne plaši se. Sega nima poveće. Sandre. Nema vreme za gubenje. Ima ranet, aj glavni se. Slizam vo vizbeta da zemamo taviti od pogača. Dobro, samo slušaj. Kaži na menče, samo vnimatelno. Neka donese prevrski lijekovi. Ajde. Kako ti je, Mitre? Dobro. Poveli, Pavle. Aman, bre, Sandre. Ti kako na svatbu ne pričeka? Ako. Poveli se. Zemi, Pavle. Slušaj, ću odam da vidim što stanovo sa prevrskiti likovite. Se vraćam vednaš. Da ne te zabeležava? Ne.
А на другарите нито збор за сватбава. Зошто? Нека одмораат без обзира по нас. Ми беше най-добрият другар. Знаеш? Знам. И мене исто така. А и Стоянка го имаше како брат. Павле. Каде се случи тоа? Пробиват на обръчът кай Богомила. Беше ночи. Не изненади заседа на джадето. Останахме отцепени от бригадата. Февруари. Куче да вързеш, синджър ќе скине. Не престана потера 14 дни и ночи. Некои загина. Сега овде. Добро одморете се. Исцрпени сте. Ова е само дел од патот, Сандре. Нема да се задржуваме. Што мислите? За еден час тргаме. По која насока? Никој од нас не е сосем сигурен. Не требеше од оваа страна. Патот е долг. Снегови. Без водич
Не се патува. Знаеме. Немаме друг избор. Аз ке я водам. Той път много пъти съм го вървел како куриш. За мене понекога ще водеш и търпе. Со него се забораваш уморот. Умееш убаво да разкажува. За се. За неговото вевче. За моята Стоянка. Митре, не ке може со вас на толкав пат. Како раната? Мош не лош. Добро. Тогаш нека остане овде. Добро, чувајте го. Биди без грижа. Ти го засомниме кај климата. Одам да се погрижам за тоа. И јас ке се подготвам. Побрзи, Сандре. Добро. Майка ми да ја вардиш. Ќе им биде тешко. Но оставајте ги сами. Остави го тоа на мене. Веднаш тргнуваат на пат. Преку граница. Присобрав нешто во ковчегов за другарите. Знаеш, само јас го знам патот. Thank you.
Не жели, Стоянче. Знаеш дека јас... Знам. Знам, но ме е тешко. Ќе се вратам брзо. Не ми ова прв пат. Тот го направивме и сега е време да се оди. Останете, останете уште малку. Локва е наша. На младиви уште да им се стане. Не, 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 не. Се беше Арно. Доста беше. Ајде. Ајде. Ајде, деца, да се прибираме. Ајде. Ајде, добра ноќ. Останете со радост и со среќа сваќе. Година, Лука, да дишеш. Амин. Со здравје. И ќерка и снаа да ти биде сваќе. Сполајви, сполајви за ваше добро, за ваша радост. Амин. Да сте живи. Ај со здравје и векови со здравје. Ајде утре, пак ќе ти дојдеме. На блага ракија! Мајката е Вардиш Стојан, ќе дури да се вратам. А за ова, утре ќе ѝ кажеш. Чекаме за тлимевата куќа. Готови сме за тргнување. Добро. Да одиме. Почекајте. Стојанке. И ти овде, Стојанке. Во ова време. Сакам да ве дарувам, другари. Денеска свадба правевме јас и Сандра. Тежок пат ве чека. Се најдат во студот. Благодарам. И за тоа. Благодарам. Mm-hmm.
Ne griži se, Pavle. Moj oca Andrej dobro ga poznava, patot. Poveli. Благодарам, Стоенке. Сретен. Тргаме, другари. Доведене, другари. Догледане. Сретен пак. Благодарим. Сретен. Благодарим на вас. Ке се вратам, Стоянки. Сите ке се вратиме. Ке изчекаме, Сандра. Одете со здравје и со многу среќа. Vekovi, okova nam obrangi, porosto pišti Makedonija. Neke ne tarpi me pečesni lagi, mogoj posleden borci vlegova. Makedonski narode, za sveta narodna sloboda, so pesni radosem vre. Po borba, po borba, po borba, Makedonski narode.
македонски народ.